Министерот за земјоделство Љупчо Николовски ги демантира пелагониските сточари и тврди дека не за две години, туку дел од субвенциите не се исплатени за само неколку месеци. Вели дека владата со многу мерки и политики ги поддржува сточарите, а до крајот на годината ќе се исплатат сите заостанати субвенции со средства обезбедени со ребалансот на буџетот. Според Николовски, основната државна помош е целосно исплатена, се доцни со субвенциите за предаденото млеко. Точно, од основањето на платежната агенција до денес, ако најмногу се доцни со исплатата на субвенција, тоа кај сточарите, и токму затоа уште пред самата криза испланиравме и побаравме Министерството за финансии и парламентот одобрија целокупната, не делумна, него целокупната сума на средства кои што се должат кон сточарите, и еве денеска се потврдува фактот дека тоа барање и таа политика да се скратат од други програми или од други институции, да се додалат со ребалансот парите, да се расчистат сите долгови, била исправна. Министерот вели дека се преземаат сите мерки за да се обезбеди доволно храна во државата. Се вложуваат максимални напори за да се зголеми домашното производство. Се менува моделот на поддршка на земјоделците и се воведуваат дополнителни субвенции за стратешки култури. Верувам дека со сите овие мерки, со промените на моделот, ќе го потикнеме и краварството, и останатите сектори, и навистина ќе го одржиме во ваква криза интересот, а и со тоа државата ќе обезбеди што поголемо производство и доволно количина на храна. Николовски вели дека не сме единствена држава која е погодена од кризата, а Министерството за земјоделство не е надлежна институција која ги креира цените на ниту еден производ, па ниту на млекото, кои во последните месеци енормно се покачени во малопродажбата, за разлика од откупната цена на млекото која се движи од 20 до 30 денари, а сточарите бараат зголемување за 70%.